Шевроле представи два нови модела на корвет со кои американската спортска икона сериозно ги проширува границите на своите перформанси. Од останатите се издвоени како Grand Sport серија и основа им е новата верзија на V8 моторот, сега со 6,7 литри работна зафатнина. Овој атмосферски агрегат има директно вбризгување на горивото и висок степен на компресија од 13 спрема 1. Сместен централно, своите 535 коњски сили ги испраќа на задните тркала. Значајно е и што овој мотор постепено ќе се прошири и на другите изведби на корвет. Во верзијата Grand Sport, доозначена со буквата X, тој е дополнет со електромотор на предната оска кој обезбедува дополнителни 186 коњи. Од Шевроле сѐ уште не кажале какви се перформансите, но во секој случај ќе бидат огнени. Во смирен сообраќај пак само на струја ќе може да се вози со брзини до 80 километри на час. Имплементирани се и други технички и визуелни измени, како што се керамичките сопирачки и посебните режими за тркачка патека. Внатрешноста е повеќе или помалку позната, но не и цената.